светецот фреска на Свети Никола. Живописната природа на река Лешница со години ги привлекувала учениците од Мариовските села за пикник локација да ја изберат местноста Светецот. Така наречена по фреската на Свети Никола, сместена под стрејата на една висока карпа. Не се знае точно од кога потекнува оваа фреска, но е познато дека за време на Првата светска војна на тоа место постоела руска војничка капела. Иако денес фреската е во значителна мера оштетена, таа е еден вид сведок за постоењето на некогашното село Лешница на ова место.